Кикбоксерите на Гладиатор продолжуваат со успешната сезона на клубот. Овој пат со одличниот настап на тиквешкиот кикбокс турнир во Демир Капија. Таму Јована Арсова и Никола Нацев настапија во конкуренција на 50-тина кикбоксери од Велес, Штип, Неготино и Демир Капија и се впишаа меѓу победниците. Во Демир Капија настапивме 50 такмичари во две дисциплини, каде што имав три противнички, а Никола од другата страна имаше двајца противници. Сега кога тиквешкиот турнир е завршен, штипските гладиатори веќе започнаа со подготовки за големиот меѓународен куп, кој во декември ќе се одржува во Србија. Во Ниш ќе настапат повеќе држави, меѓу кои Србија, Турција, Хрватска, Бугарија и Македонија. Се очекува голема бројка на натпреварувачи, каде нашиот клуб ќе настапи со повеќе кикбоксери. Во Србија штипјани ќе се претстават со четворица кикбоксери. Во Ниш ќе настапам јас во киклајт и лоу кик до 55 килограми, Никола Нацев во киклајт над 69 килограми, Славче Арсов во истата категорија до 74 килограми и Бобан Јосифов во лоу кик над 94 килограми. Како што многу пати споменавме, Гладиатор е еден од најтрофејните клубови на Истокот воопшто, додека на ниво на Штип е најтрофеен спортски клуб, а на ниво на Македонија е најуспешен кикбокс клуб со најголем број на освоени медали во тековната година.